Затропување и премостување на водоводните цевки од онаа страна на реката Брегалница се финалните изведбени работи во изградба на цевководот од Штипскиот градски водовод до населбата Балканска. Работиме на приклучување на Балканска со нова водоводна мрежа. Веќе стигнавме до реката на Брегалница, каде што имаме веќе порачка на 200 метри цевки специјални кои треба да се монтираат преку реката и ќе стигнеме до населба Балканска. Недели се во прашање кога оваа приградска населба ќе биде приклучена на градскиот водовод. Останува определбата на жителите од населбата да решат дали во иднина ќе ја користат оваа или водата од досегашниот водовод. Ќе имаме некој состанок од местната заедница Балканска, општината и ние како Хисари ќе се договориме дали да ја приклучуваме водата на старата водоводна мрежа која веќе имат или ќе правиме нова водоводна мрежа. Со децении над 1000 граѓани колку што живеат во приградската населба, со вода за пиење се снабдуваат од водоводот Македонка. Наскоро, доколку постигнат договор со штипските комуналци и општинарите, ќе можат да ја користат и водата од градскиот водоводен систем. Вредноста на инвестицијата тежи 18,5 милиони денари. Половината од средствата се на јавното претпријатие Исар, а остатокот го финансира општината.